Почитувани пријатели, ве покануваме да бидете дел од утринската програма на Радио Глас на надежда. Секој ден од понеделник до петок во 8:30 минути со Томе Трајков. На Facebook страната на Радио Глас на надежда. Ке имате прилика да слушате утринска порака, совети за здравјето, животни приказни, рецепти за готвење, гости во студиото и многу други интересни работи. Ве очекуваме. Почитувани гледачи, добро утро. Срдечен поздрав од студиото на Радио Глас на надежда од Кавадарци. Секој утро се јавуваме во рамките на нашата програма, што емитуваме од понеделник до петок во 8 часот и 30 минути. Добре дојдовте сите вие кои денеска ќе не следите и ќе ги пропратите нашите рубрики денеска што ги приготвивме за вас. Денеска сме 18 февруари, петок 2022 година, 49-тиот ден во тековната година. Што се однесува до сонцето кој изгреја во Кавадраци во 6 часот и 25 минути, а ќе зајде во 17 часот и 9 минути. Што се однесува до утринскеве сервисни информации, тие гласат дека во Кавадарци утрово имаме претежно облачно време и според податоците на мерната станица воздухот е загаден, односно да внимаваме кога излегуваме во градот да носиме заштитни маски. Што се однесува до денешната температура, како што спомнав, во Кавадарци 8 на плюс 5, облачно е, но се надеваме дека во текот на денот температурата ќе се искачи до 17 степени. Во Гевгелискиот регион ќе биде температурата од 6 до 17, во Беровскиот регион од 0 до 12, Комановскиот од 2 до 13, исто така слично ќе се задржи во Скопската котлина од 2 до 16 степени, на крајниот запад од минус 2 до 9 степени, во Пелагонија од 2 до 14 степени, исто така ќе биде и во Охридскиот регион од 2 степени до 13. Наутро вдолж поврдарието умерено до значително облачно, во текот на предпладнето облачноста ќе се намали и ќе превладува сончево време со мала до умерена локална облачност. Ќе дува умерен вдолж поврдарието повремено засилен ветер од северен правец. Така и во Кавадарци имаме утрово северен ветер и затоа се чувствува дека е постудено, иако температурата покажува дека е плюс 5 степени. Вчера имавме навистина убав пролетен ден, се надеваме дека така ќе биде и денеска. Што се однесува до утрешната температура, исто така ќе имаме високи позитивни температури, сончево и топло со мала облачност и со слаб до умерен ветер од јужен правец. Значи во текот на утрешниот ден ветерот ќе се сврти од јужен правец. Дури во Гевгелија, овде според картата што имам, од 4 до 22 степени. Но од следната недела некаде во понеделник навечер, према вторник, времето повторно ќе залади и затоа искористите ги деновите кои се пред нас, почитувани гледачи, излезете во природа, прошетајте, сончете се, зашто тие сончеви зраци се многу важни за нашето здравје. И ово утро ќе наздравиме со топол чај. Сите вие може да се сварите чај, кафето рековме не го користиме, зашто е штетно за нашиот организам, меѓутоа имаме природни чајви, затоа еве јас ви препорачувам денеска да си сварите чај од Нане. Јас го имам денеска чајот пред мене овде од Нане. Така да се дружиме во наредните минути со топол чај. Еве уште неколку сервисни информации што се однесува до Автомотосојузот не јавува дека сообраќајот на државните патишта се одвива непречено во попретежно суви коловози. Интензитетот на сообраќајот на патните правци надвор од градските средини е умерен. На граничните премини од македонска страна нема подолги задржувања. АМСМ препорачува прилагодена брзина на движење, почитување на поставената
сообраќајна сигнализација и внимателно правување со возилата, особено на патишата низ котлините, речните долини и клисури каде има можности од појава на одрони. Меѓутоа, јас ви советувам да возите внимателно, почитувани гледачи, вие кои сте возачи и во градовите или селата, кај што има движење на луѓе, на деца, претежно кај што се училиштата, внимавајте на тие премини, зашто многу наши сограѓани гинат токму на тие премини, затоа што возачите не застануваат и не им дават предност на пешаците. Што се однесува до настаните на денешен ден, денеска рековме петок, 18 февруари, што се случило на денешен ден во светски рамки. Еве, 1455 година на денешен ден умрел италијанскиот сликар Фра Анџелико. На денешен ден за нас христијаните една историска личност починала, а тоа е Мартин Лутер. 1546 година на денешен ден починал Мартин Лутер, основач на протестантската црква во Германија и водач на реформацијата на христијанската црква. Со преводот на Библијата станал втемелувач на германската литература. Во 1570 година јавно ги изнел тие 95 тези за реформа на црквата, што доведе до широко народно движење против папската власт. Јас имав прилика во мојот живот еднаш да бидам во Германија, односно на местото каде што Мартин Лутер ги закачил тие 95 тези на вратата во црквата Витенберг. Ако имате прилика во Источна Германија, поранешно секако да отидете и да видите таа катедрала кај што Мартин Лутер проповедал, каде што се школувал, односно кај што предавал како професор. Има историски податоци многу за него сочувани, така да ќе видите таа оригинална врата во 1517 година, кај што Мартин Лутер ги закачил тие 95 точки против тогашната актуелна папска власт. Одиме понатамо. На денешен ден, 1745 година, роден е Александар Волта, италијански научник, физичар. Според неговото име се наречени голем број поими во физиката: волт, волтамер, волтинлак и така натаму. Умрел во 1827 година. 1861 година, на денешен ден, првиот парламент на Италија го прогласи за крал Виторио Емануел II. Еве нешто поврзано и со нашата земја, со Македонија. Можем и прето да спомнам дека 1952 година на денешен ден Грција и Турција станале членки на НАТО. За Македонија имаме интересна овде вест дека 1992 година на денешен ден со одлука на Собранието на Република Македонија основана Македонската информативна агенција МИА. Како порано што ние во Југославија имавме Танјук. Сега во Македонија постои МИА, значи агенција која пренесува информации. 1994 година владата на Република Македонија донесе одлука за воспоставување на дипломатски односи меѓу Република Македонија и Америка на ниво на амбасади. Тоа се случило, значи, на денешен ден, како што спомнавме, 94 година. Еве, почитувани гледачи, тоа беа почетните сервисни информации. Сега продолжуваме со песна, а потоа повторно се враќаме во живо во нашата емисија. Svakog dana isto sve život prolazi, svi se žure, radi se da se poživi, al ponekad pitanje samo dolazi, da li je od života sve to što proći će, znam da neko brine se od uvijek za nas. Bog te zove, vrati se, poslušaj mu glas, jer uskoro doći će
pa će pitati zašto život prošao je, a s time nisi ti. Znam da neko brine se od uvijek za nas, Bog te zove, vrati se, poslušaj mu glas, jer uskoro doći će, pa će pitati zašto život prošao je, a s time nisi ti. Mnogi ljudi govore dosta treba mi, ovaj život potroše, a nisu živjeli. Bog ti daje dobra sva, nemoj čekati, vrijedi ono koliko si Bogu dao ti. Znam da neko prinese od uvijek za nas, Bog te zove, vrati se, poslušaj mu glas, jer uskoro doći će, pa će pitati zašto život prošao je, a s time nisi ti. Znam da neko prinese od uvijek za nas, Bog te zove, vrati se, poslušaj mu glas, jer uskoro doći će, pa će pitati zašto život prošao je, a s time nisi ti. Zašto život prošao je, a s time nisi ti. Evo je повторно živo во нашата програма, почитувани гледачи. Сакам да ги поздравам ово утро сите оние кои денеска имаат роден ден. Според Фейсбук и оно што го читам овде на мојот екран, знам дека денеска има неколку наши гледачи, односно кои ги познавам, мои пријатели, сега имаат роден ден. Ви го честитам и на вас, а и на сите кои не се познаваме, но еве ја следите нашата емисија, нека овој ден ви биде благословен и благодарите му на Господа што уште една година додадовте на вашиот животен век. Следува рубриката Капки на мудроста. Ако го мразиш грешникот, зашто тој нема твојата праведност, каде тогаш твојата праведност кога немаш љубов? Љубовта гради мостови тамо каде што ги нема. Навистина, тоа е така. Цел живот не мрднал со прст, а го вперува прстот кон другите. Нажалост, почитувани гледачи, има и такви луѓе, и такви не има. Некој тоа го искусил, па те го преточил, го запишал и со зборови. Цел живот не мрднал ни со прст, а го вперува животот, односно го вперува прстот кон другите. Младоста е нешто што го имаат само младите, а го ценат само старите. Зошто? Затоа што старите поминале еднаш низ тој пат. Младите се уште тоа не го доживеле, тие го доживуваат кога се млади. Меѓутоа, кога ќе остарат, ќе сватат, ќе разберат колку е важно да си млад, да имаш добро здравје и здраво тело. Во животот не треба да трчаш, доволно е на време да тргнеш. Постои една друга поговорка која вели, ако на време не тргнеш, ни трчањето не вреди. Нешто слично како и ова. Две нешта ја исполнуваат мојата душа со воскит, звезденото небо над мене и моралниот закон во мене. Нема ништо трајно каде што Бог не е присутен. Голем е оној кој во богатството е сиромашен. Значи да бидеме задоволни со она што сме и што го имаме. Секако со она што сме, не мислам во негативен правец, туку да се трудиме да го подобриме својот карактер. Меѓутоа, ако нешто во животот немаме, да бидеме задоволни со тоа што го имаме. И затоа голем е оној и во богатството, голем е оној кој во богатството е сиромашен. Односно, состојбата на твојот живот е само рефлексија на моменталната состојба на твојот ум. Кој денес лаже за да живее, утре ќе живее за да лаже. Животот ни го враќа она што ние го даваме на
другите. Еве тоа беа неколку капки на мудроста за ово утро, почитувани гледачи. Сега ќе пренесам, како и вчера што пренесов пораки од Австралија што ги добивме од проповедникот Никола Трајков. Тоа се кратки пораки, денеска пораката носи наслов Прекрасни нозе. Имаме на почетокот библиски текст во книгата на пророк Исаија, 52 глава, 7 стих. Колку се убави по планините нозете на гласноносецот на радоста, кој разгласува мир, носи среќа и проповеда спасение, говорејќи му на Сион. Знаете ли зошто Исаија ги нарекол човечките стапала убави? Зашто еден друг превод вели убави се стапалата на оној кој носи вест. Погледнете ги вашите стапала и одлучете дали е тоа вистина. Каков би бил вашиот живот доколку немате вакво специјално дизајнирано стапало? Нашите стапала, почитувани гледачи, содржат 24 коски. Можете да го движите во сите правци, бидејќи Бог планирал 36 различни зглобови. Можете да го движите во сите правци, бидејќи Бог планирал, како што спомнав, 36 различни зглобови да го придржуваат нашето стапало. Цврстите тетиви ги поврзуваат коските во маса од околу 50 мускули кои работат во прецизна координација. Повеќето возрастни пешачат околу 12 километри секој ден. Дали сте свесни за тоа, почитувани гледачи, дека дневно поминувате цели 12 километри во движење? Ако имате 57 килограми, вашите стапала имаат вкупна тежина од околу 594 тони по нога. Секој ден. Децата тежат помалку од возрастните, но прават најмалку двојно повеќе чекори. Пресметајте колку вашите стапала ја издржиле тежината со множење на 1188 тони со 365 дена и вашите години на живот. И зато понекогаш не болат нозете, не болат стапалат, посебно кога одиме во тие по-горни години, што би се рекол, кога га старееме, тогаш чувствуваме болки во зглобовите, во нозете, во коските. Па, ете, почитувани гледачи, зашто е тоа така? Колку тони држат тие наши стопала? Во текот, например, еден просечен век од 70 до 80 години. Може ли некој друг, освен прекрасниот Бог, да дизајнира такво фантастично превозно средство? Нито едно друго суштество нема стапала како твоите. И предните и задните нозе се потребни за четириножното животно да ја одржува рамнотежата што имат со само две нозе. Значи, например, крава, вол, мечка има 4 нозе за да се балансираат, да се одржуваат на земјава. А човекот има само 2 нозе. И Бог така го тоа создал. Замислите, додека одите, рацете ви се слободни и не мора да се сконцентрирате на чекорењето. Кога ние би мислиле како сега ќе направиме чекор 1, 2, 3 или така натаму, воопшто не размислуваме. Природно, спонтано ние си одиме. Не правиме некој баланс. Рацете може во джеб да ги држиме, може да носиме нешто со нив. Самите они кои веруваат во еволуција учат дека човечките стапала постепено се менувале, дозволувајќи им на луѓето да одат на 2 наместо на 4 нозе. Знаете како вели еволуцијата. Првин човекот одел на 4 нозе како мајмун, па потоа се исправил, па тие двете му се закржљавиле и тој пошел со тие двете нозе напред да работи, да бере и така натаму. Нито еден фосилен остаток не ги докажува таквите тврдења дека првиот човек имал 4 нозе. Не, Бог ги дизајнирал твоите нозе да бидат како неговите. Важно прашање е дали вашите стапала се убави затоа што ми ја носат добрата вест за мир и спасение на другите, без разлика на вашата возраст. Вашите стапала секогаш може да бидат убави ако ја пренесувате веста за мир и спас на оние околу вас. Секој стапала се како стапала нормални и убави се. Меѓутоа, овде поентата е символична. Дали нашите нозе, дали нашите стапала носат радост на мир, на спасение, радост
и мир за луѓето кои живеат во грев, кои живеат во без сознание за Бога. Нека и денеска нашите стапала, почитувани гледачи, нашите нозе, однесат некоја книга, некој трактат, некоја брошурка до некој пријател, комше, да му дадеме и да го насочиме кон Христа, и тие да бидат радосни и срекни, а да ги чуваме нашите нозе, да ни траат што подолго, зашто како старееме се појуваат и некои њус појави. Но како е да е Бог го создал човекот прекрасен? Навистина, големиот ум, големиот Бог не создал според својот лик, и затоа фала му на Бога. Ете, почитувани гледачи, тоа беше ова порака и ги проследивме капки на мудроста. Сега ќе одиме повторно со песна и ќе се вратиме во живо во нашата емисија. Еве не повторно во живо, почитувани гледачи, и продолжуваме со нашата утринска програма. Вие следите ова емисија на радио Глас на надежта, адвентистичко радио, кој емитува својата програма секој ден од понеделник до петок на радио Глас на надежта на Facebook, односно ова емисија се снима и може да ја прегледате на нашиот YouTube канал Радио Глас на надежда. Така да ако не можете денеска да ја следите емисијата, може би сте на работа. Според ова што го имам овде на екранот, нашата емисија вчера ја гледале навистина многу луѓе, многу наши гледачи, секако најмногу во Македонија, но имаме гледачи и во Босна, Српска република, значи Србија, Војводина, Германија, Холандија, Австралија, Америка и во многу други балкански држави и во светот. Така да, еве, според популацијата, најмногу не следат по старост од 45-50 години па до 75. Така да, ова генерација која денеска се дома наутро, бидејќи младите верам се на работа или се излезени, или пак некои се уште спијат и не можат во живо да ја следат нашата програма. Како е да е, ова емисија се снима и може да се прегледа на нашиот YouTube канал Радио Глас на надежта. Следува рубриката Утринска порака. Граѓани на небото. Апостол Павле ги запишал следниве зборови во посланието до Ефесјаните во 2 глава 19 стих. Затоа вие не сте веќе тугинци и придојденици, туку сте сограѓани на светите и домашни на Бога. Божиот народ, вистинскиот Израел, иако расијан по народите на ова земја, само дојденец, чие што вистинска татковина е небото. Условот за некој да биде примен во Господовото семејство е да излезе од светот, да се одвои од сите негови отровни влијанија. Божиот народ не сме да има никаква врска со идолопоклонството во било каков негов облик.
Pripadниците на Божиот народ треба да се воздигнат на повисоко ниво. Ние треба да се разликуваме од светот, а потоа Бог рекол: ќе ве примам како членови на небесното семејство, како деца на небесниот цар. Како поклоници на вистината мораме да се разликуваме според обичаите од гревот и грешниците. Нашето жителство е на небесата. Мораме многу појасно да ја сватиме вредноста на ветувањето кој ни го дал Бог, многу подлабоко да ја цениме честа што ни ја укажал. Бог на смртните луѓе не може да им укаже поголема чест од тоа преку посинување да ги прими во своето семејство, да им даде предност да го наречат свој татко. Ние не доживуваме никакво понижување кога стануваме Божи деца. Ние сме странци и дојденици во овој свет. Зато мораме да чекаме, да стражариме, да се молиме и да работиме. Целиот наш ум, целата душа, целото срце и целата наша сила се е откупено со крвта на Божиот Син. Не треба како должност да сметаме дека треба да носиме посебна облика со одредена боја, одреден крој, туку удобна, скромна облика која вдахновено Словото не учи дека треба да ја носиме. Ако нашето срце е соединето со срцето на Исуса Христа, ние ќе чувствуваме најголема желба да бидеме облечени во Неговата праведност. Ништо не треба да ставаме на себе за да привлечеме внимание или да предизвикуваме дискусија. Колкумина има такви кои не знаат што е тоа христијанство. Тоа не е нешто што се става и носи однадвор. Тоа е живот кој е вткаен во Христовиот живот. Тоа значи дека ние носиме облеката на Христовата праведност. Граѓаните на небото ќе бидат најдобрите граѓани на земјата. Правилното сваќање на нашата должност кон Бога не наведува правилно да ја сватиме и својата должност кон своите ближни. Еве, почитувани гледачи, тоа беше утринската порака. Граѓани на небото. Меѓутоа, како што и беше заклучено во крајот од овој текст, ние мора да бидеме граѓани денеска први на овој свет, а потоа да бидеме и граѓани на небото. Мораме нашиот карактер да го прилагодиме според небото, според Божиот карактер. Затоа вие не сте тугинци и придојденици, туку сте сограѓани на светите и домашни на Бога. И затоа Господи ни помогне да навистина уште денеска тренираме да бидеме граѓани на небото, што овде на оваа земја. Овде писателот ни укаже на некои работи и надворешно како да изгледа еден христијанин. Значи, не само по карактерот, туку и по нашето облекување, по нашето однесување, ние мора да дадеме слика на небото. Да луѓето гледаат во нас представници Божи. Затоа, нека навистина граѓаните на небото или ќе бидат и најдобри граѓани на земјата. Правилното сваќање на должноста кон Бога не наведува правилно да ја сватиме, да ја разбереме и својата должност кон ближните. Ако нашето срце денеска е соединето со Христа, почитувани гледачи, ние ќе чувствуваме најголема желба да бидеме токму облечени во Христовата праведност. Ние не се спасуваме самите од себе. 100% е спасението Божие, Христово. На наше е да се облечеме во таа Христова праведност. Ништо не треба да ставаме на себе за да привлечеме внимание или да предизвикаме дискусија. Колкумин има такви кои не знаат што е тоа христијанство. Тоа не е нешто што се става и носи однадвор. Ја знам дека некои луѓе носат крстови на себе или некои белегзии на рацете. Веруваат во такви работи, дека Господ ќе им помага или дека да не бидат урочени така натаму. Некои носат црвени нишки, црвени врсци со цел да не ги фати некоја клетва. Меѓутоа, некои носат обетки, се украсуваат по своето тело. Тоа е безпотребно. Сите ние сме убави на свој начин. Битен е нашиот карактер. Ништо не треба да ставаме на себе за да привлечеме внимание или да предизвикаме дискусија. Колкумин има такви кои не знаат што е тоа христијанство. Тоа не е нешто што се става и носи однадвор. Тоа е живот кој е вткаен во Христовиот живот. Тоа значи дека ние носиме
ја носиме облеката на Христовата праведност. Еве, почитувани гледачи, тоа беше утринската порака. Сега ќе продолжиме со реклама. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма. Дали чекаш и стражариш, брате? Дали спремен си во секој час? Тој ке дојде и нас ке не земе. Ти дали ке бидеш со нас? И се ке се сруши тој ден, тој ново ке создаде се, со ангели ке сме тој час, Исусо си ке нас. Дали некого учиш за него, дека дојде не посети нас. Исус ке дојде за да не земе, се ближи тој славен час. И се ке се сруши тој ден, тој ново ке создаде се, со ангели ке сме тој час, Исусо си ке нас. Еве не повторно во живо, почитувани гледачи, продолжуваме со рубриката за библиски личности. Овутро сакам да споделам неколку кратки информации за пророкот Вала. Кога го спомнав името Вала, на што ве асоцира овој човек, почитувани пријатели? Вие кои сте ја читале Библијата, верувам веднаш се сетивте. Вала ме поврза непосредно со онаа магарица која прозборела. Интересно, пророкот Вала бил роден во градот Ситим, во горниот тек на реката Еуфрат. Тој град го соградил, според Библијата, моавскиот цар Валак за одбрана од евреите. Бидејќи Валак слушнал дека евреите се силен народ,
izlegli od Egipet, međutim tije uopšte ne bile vojinstveni. Tije sakale samo da pominat i da se upatat kon vetenata zemlja, kon Hanan. Međutim, znamo deka koga Mojsije ispratil pratenice kaj Valaka da go prašat da li može da pomine samo ni se njegovata teritorija, ništa ne barale, ni to voda, ni to hrana, samo prolaz, što bi se reklo, međutim, to je rekao ne, nema šansi. I zato jedna prilika Valak go povikao prorok od Valama da go prokolni izraelski od narod. Međutim, to je Gozel Magareto ili Magaricata se kačil ispored, ako čitate ovo knjigata Brojevi, počtovani gledači u Biblijeta, evo pred sebi imam ovdje Biblija i otvorih 23. 24. glava, znači vo 4. knjiga Mojsejeva, ke go najde toj interesen izvještaj. Pročitajte go poslije misijata ovoj nastani, ke vidite kakva slučka se slučila s ovoj čovjek. Bog ispratil angel da go zapre Valama vo svoje to nastojuvanje da otide i da go prokolni Božji narod. Međutim, znamo deka Valan tripati odel, tripati se vrakjel, no Bog imao dobra namjera so nego. Nažalost, Valam otišao mnogo daleko i ne može da se vrati nazad. To je bil alčen u svoj karakter. Sakal pari, sakal darovi. I zato ovdje Bog na jedan vidljiv način ispratil angel so ostar meč. Interesno, očite na Magaricata, Bog ih je otvoril da go vidi angel koji se ispričal na patot i ne možela Magaricata da odi naprijed. A Valam toliko bil nervozen. Pošlo da je udara Magaricata i ovdje se veli deka Magaricata prozborela. Nije znamo deka životnite ne može da zboruvat, no v ovaj moment Bog ovo zmožava da Magaricata zborova, da Valam si gi slušne svojite zborovi, odnosno zborovite na Magaricata. Zašto me udaraš? Zašto me tepaš, rekla Magaricata, zarem ne ti bev dobra do deneska i koliko ti služiv. Ovoj nastan je zapišan tokmu ovdje, počtovani gledači, v 23. 24. i 25. glava od knjigata Brojevi v Mojsejevite knjigi. Navistina, imame tragičan izveštaj za Valama kako to je zaginal. To je zaginal na bojnato pole, bil proboden i ubijen. Što znači alčnosta? Alčnosta je golem greh, počtovani prijatelji. Dragi gledači, treba da budeme zadovoljni s ono što go imame. Ovaj čovjek navistina imao takva privilegija, Bog go povikal da bude njegov čovjek. No toj namesto da go prokolnovo Božji narod izrekol 3 blagoslovi. Možete je blagoslovi da gi čitate v Brojevi, kako što spomnam, v knjigata Brojevi, 22. glava, 23. I tuka se naznačeni tije 3 blagoslovi koji toj gi kažal. Iako misli lošo po Božji narod, sepak njegovite zborovi bile pozitivni i Izrael dobil blagoslov preko ovoj prorok Valam. Zato da se čuvame sitin jedeneska u ta negativna osobina alčnost, da budeme zadovoljni. Znajte, čovečko toko je nezadovoljno. To je kako bunar, postojno vadiš vode i postojno izlegova nova voda. Da budeme zadovoljni s ono što go imame. Predse da budeme zadovoljni za zdravjetu što go imame, za životom. A sve to drugo, ili Gospod, ki ti bide dodadeno. Danas ima mnogo luge koji se bogati, koji se slavni, no se bolni, nema zdravije. Ili go dava sve to svoje bogatstvo. Jedna ličnost, to je bila kraljica v Anglija. Jedna od kraljica v Minatoto, na svojta smrtna postela rekla, davam sve što imam, samo 10 minuti da mi se prodolži život. Taka je. Čovečki život je neskapocen. So ništa ne može da se kupi. Gospod ni go dodelova sekoj den, odnovo. Sekoj den. Eve deneska Gospod ni dade nov den. Da budeme blagodorni, a utrek je dojde nov den. Da ne se okupirame. Da ne se sikirame što ki bide za godina, 2, 3. Včera go slušnavte primjeru za onoj časovnik, za satot, koji se grižio kako ke raboti za godina, 2, 3. Koliko treba da učukovi taka na tamo. Zato
Sekoj ден се носи и добро и лошо. Но ние да бидеме и денеска под Божја заштита, под Божје водство и под Негова контрола. Одиме сега повторно со песна, почитувани гледачи, а потоа ќе се вратиме повторно во живо. Продолжуваме со нашата програма, почитувани гледачи. Денеска би спомнале нешто за планината Пелистер. Секој утро зборуваме за одредени места, планини, градови, села, водопади. Не знам дали сте биле на планината Пелистер. Јас кога работев и живеев во Битола, имав прилика неколку пати да се качам на планината Пелистер, од каде се гледа, има убав видик на цела Пелагонија. Интересно, највисок врв на Баба планина со своите 2600 метри, јас скоро бев на врвот, кога велам скоро, ми недостасува уште неколку стотици метри, зашто веќе скоро се стемни, а требаше се враќаме исто така назад. Представува трет највисок планински врв во Македонија. Често името на врвот Пелистер се користи и како име за самата Баба планина и синоним за градот Битола. Пелистер е воедно прогласен за национален парк во 1948 година и тој има вкупно површина од 17.150 хектари и географска положба на паркот е, и сега овде се назначени тие колку на југ, на север, на запад и така натаму. Го опфаќа врвот Пелистер и се протега на падините на Баба планина. Името Пелистер води потекло од антиката, односно најверојатно е дадено од древномакедонските племиња Пелагонци и Линкенстиди, кои живееле непосредно под планината Баба. Во овој дел од рамнината Пелагонија секако. Меѓу народот постои легенда дека името Пелистер доаѓа од зборовите 5 лесија. Кованицата бели стени, Пелистер е една од можните варијанти за потеклото на името Пелистер. Исто така има мислен дека името Пелистер е кованица од бел истер, односно Пелистер. Како аналогија се зема името на полуостровот Истра и ред други топоними, ороними и слично од престословенското време, односно старовенскиот период. Како е де, на Пелистер има многу убава борова шума, таму е моликата позната, заштитена со закон, има многу излетнички места, туристички места, може да се санкате, да се скиете, така да, ако имате прилика, убаво е да го посетите и овој дел од нашата Македонија. А горе на самиот врв, почитувани гледачи, горе на Пелистер, близу антената, таму има антена, односно има кукичка, кај што има работници кои 24 сата дежурат, има две мали
езера, така наречени пелистерски очи. За нив ќе зборуваме во понеделник, за пелистерски очи на Пелистер. Еве толку за овие совети, односно извештаи за планината Пелистер. Би сакал сега да спомнам нешто за здрава храна, а тоа е дали го користите гравот, почитувани гледачи. Гравот е необично здрав производ. Многу често се користи во диетиката како исклучително нискокалорично јадење. Во исто време, поради содржината на големи количества растителни масти, до 25% може да се надпреварува дури и со некои видови месо по својата хранлива вредност и хранливи состојки. Гравот може да се користи за спречување на хипертензија, атеросклероза и така натаму. Присуството на амиокиселини и бројни витамини, меѓу кои се издвојуваат витамините А, С, групата Б, растителни влакна, калциум, магнезиум го прават гравот една од најкорисните и правилна храна. Значи, користете грав, почитувани гледачи. Не заборавајте за козметичките својства на гравот. Многу често жените со помош на маски од грав се ослободуваат од малите брчки, постигнуваат мазност, кадифена кожа. Не е за ништо што брашното од грав стана практично главно оружје на Клеопатра во борба за младоста и обавината. Ете и Клеопатра во свое време го користела гравот кај што ставала маски на своето тело. Традиционално гравот се смета за родно место на Јужна Америка. Тој бил донесен во Русија, значи во Европа, поради што долго време се нарекуваше и француски граф. Значи од Русија се е пренесен и во Франција, во Европа. За некое време гравот се одгледувал како украсно растение, потоа почнал да се користи за храна. Инаку, во моментот постојат различни сорти на граф. Може да биде, значи, бела боја, црвена, црна и така натаму. Еве тоа беа, советите за здравјето, почитувани гледачи. Користите го гравот, зашто е многу хранлив и вреден. Одиме со песна, потоа се враќаме повторно во емисија. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, dobro došao. U ovaj hram, u ovaj dom, ovdje nek sve bude po tvom. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, dobro došao. U ovaj hram, u ovaj dom, ovdje nek sve bude po tvom. Duše sveti, dobro došao. Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, mi te trebamo. U ove dane godine za zadnju žetvu spremljene. Duše sveti, mi te trebamo. U ove dane godine za zadnju žetvu spremljene. Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, duše sveti,
Duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, duše sveti, duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, duše sveti, duše sveti, duše sveti, duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, duše sveti, duše sveti, duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, duše sveti, duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, duše sveti, duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, duše sveti, duše sveti, mi te trebamo. Duše sveti, duše sveti, duše sveti, mi te trebamo. Еве повторно во живо во нашата програма, почитувани гледачи, да ја проследиме и последната рубрика Археологијата ја потврдува веродостојноста на Библијата. Денеска ќе отпочнеме со пренесување на информации, откритија во Ерусалим, така да во наредните денови, дел по дел, ќе откриваме што се е пронајдено во Ерусалим. Иако современите археолошки откритија во Ерусалим почнуваат со археолозите пионири доктор Саулци и со Варен, 60-тите години од минатиот век за Ерусалим и за неговата археолошка историја се дознало многу повеќе во текот на последните 15 години, отколку за време на целиот претходен период. Затоа цел на овој обид е да на читателот заинтересиран за библиската историја да му се прикажат некои најсовремени и најзначајни откритија од подрачјето на библиската археологија. Сето тоа може да се сумира под 4 наслови и секој од нив да се поврезе со името на добро познатиот израелски археолог. Писателот Драго Брадовиќ, професорот, овде ни најавува дека тој еве ќе ни пренесе интересни информации што се е пронајдено во Ерусалим. Знаеме дека Ерусалим е главниот град бил на израелците и денеска повторно е Ерусалим главен град и Тел Авив секако и тамо е како главен град, меѓутоа Ерусалим е како религиозен центар на евреите. Знаеме дека има таму и проблеми со палестинците, но од секогаш евреите имале проблем со филистејците, тоа се денешни палестинци. Археолозите многу работат и пронаоѓаат многу интересни докази, но за тоа еве ќе кажеме во наредните емисии. Затоа следете не секој утро од понеделник до петок. Следете нашата програма, препорачете и на вашите пријатели, на вашите роднини. Ова емисија се снима и може да ја гледате на нашиот YouTube канал Радио Глас на Надежта. Еве, почитувани гледачи, полека дојдовме до крајот и на ова наше денешно дружење. И посакувам
да имате убав викенд, благословена сабота, вие кои одете во сабота во црква. Бидете одговорни, чувајте се, ви посакувам Бог да ве води, да ве благословува и ако Бог даде живот и здравје, се гледаме повторно во понеделник во 8 часот и 30 минути. А то тогаш да наздравиме уште еднаш со чај, користите го чајот како напиток кој е корисен за вашето здравје, за вашето тело. Оставите го алкохолот, оставите ги дрогите, оставите го кафето. Пријатно и секое добро. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма.